Раскопани улици, кал до колена, искинати пластеници и уништени посеви. Вака ги затекна утрово земјоделците од Куклиш, Струмичко, кои растрчани по полето ги сумираат штетите од вчерашното силно невреме. Вчера това страхотия, јас сум 77 години, 75-та кар, таква градушка, такво лошо време на моите години не е било. Може да е имало, ама толку како вчера не. Тоа многу лошо, тоа надоле се е живо здробено. Јас дома имам дворче на која френгичка, тоа се е живо здробено. Дрвце има, се ломи направено. Штета има голема. Најголема штета, има многу ражери, најлом сутин штета, на френки, чушки има. Многу голема штета. Кој На отворено нешто има ли оштетено? А на отворено тоа се живо. На отворено тоа од градот, штетен. Има и под фолија покриеното. Покриеното е штетен, не на отворено. Многу беше. Многу штета има, поплави има, залини асфалт, залини. Штета има многу. Ама, кој ќе те питате? Кој има, има. Испуштат вода, некои покриват, крпат. Јас бех, две-три фолии има, партале се направени. Това и цевите откорнени. И пречинах лево, десно нешто да не лежат врз коренто и друго не можеш. Абе, не се видеше, споја се небото и земјата. Се јас седах си под самолокот там, работах нешто. Седејќи, не можех да си одам дом. Тоа всичко, ој. После там па открија, децата кога ујдеа, ујдеа да видат, вода век шајка унатре. Река, заминала цела река низ нив. Тие крај, тие ќе сајнат. Жителите велат дека се обидуваат да спасат што може да се спаси, но најмногу се погодени културите на отворено. Дожд и град врнеше вчера околу 1 час во Струмица. Според Управата за хидрометеоролошки работи наврнале околу 43 литри на метар кубен. Од градот најмногу се уништени посевите со бостан, затоа што тие веќе имаат врзано и плод. Од општина Струмица порачуваат да се пријавуваат штетите и доколку станува збор за голема површина, ќе се активира и комисијата за проценка на штети.